Во најголемата штипска населба Баби минатата година беа реализирани голем број на инфраструктурни проекти со кои се подобри условите за живот на жителите. Беше асфалтирана една од најголемите и најфреквентните улици во населбата Лески. Отворен беше нов пензионерски клуб, обновена беше фасадата и оградата на училиштето, поставено беше улично осветлување меѓу оваа и соседната населба Дузлак. И оваа година ќе се продолжи со истата динамика и реализација на проекти кои ќе им голеснат секојдневното функционирање на жителите. Ќе почнеме со изграда на салата обеќена од страна на владата Славејко Арсов. Улици неколку, едно 15-20 улици во урбаната заедница, ќе биде поставена урбана опрема, клупи, детски игралишти и така. Углобално се однесува од инфраструктурата, значи изградба на улици. Имаме доста коловози дека треба да се поправа, значи целосна санација на одредени улици, споредни улици кои исто така треба да се направат, кои беа од некои давнешни времења, дел од нив се направени, останаа уште мал дел. Но актуелен проблем кој со години им тежи на 10.000 жители е потребата од зелен пазар, од каде што ќе може да се снабдат со потребните земјоделски производи. Еден од големите приоритети во урбаната заедница е поставување на зелен пазар, значи поголем зелен пазар кој ќе ги задоволи потребите на урбаната заедница. Веќе сме во разговори со локалната управа, мислам дека ќе се стојат на зборот и оваа година ќе бидеме и зелен пазар во урбаната заедница. Е, сакаме за пазар, сакаме. Поблизу тука. Проектот се направи уште сега и тај пазар само таа да се биде пазар, но не тука на секој ќош има такви зелени пазари. Исто така жителите на населбата Баби наскоро ќе имаат и нов православен храм. Изградбата на црквата Свети Кирил и Методи е во завршна фаза, а низината изградба во најголем дел е од донации на вдешните жители.